700.000 денари дополнително ќе одобри општина Штип за кофинансирање на проектот осветлување на дел од кејот на реката Отиња. Со мнозинство гласови Советот на општината ја прифати одлуката за измените. Секретарот на општината Вишна Шорова Ангелова вели дека поради започнатата нова фискална година е неопходно да се утврди дека неисплатените средства ќе се исплатат од новиот буџет за 2025 година. Советот на општина Штип во 2024 година веќе донесе одлука за дополнително кофинансирање од страна на општина Штип во проектот за осветлување на дел од кејот на река Отиња. Поради тоа што е започната нова фискална година, потребно е да се изврши измена на членот 2 во одлуката, односно да се утврди дека средствата кои се останати и неисплатени ќе се исплатат од буџетот во 2025 година на сметка на економскиот оператор. Проектот е произлезен како приоритетен за граѓаните на општината, вели Шорова Ангелова, бидејќи произлегува од самата заедница, додава таа. Со оглед на тоа што овој проект се реализираше како резултат на форумски сесии на кои што беа присутни граѓаните од урбаните и од месните заедници на територија на општина Штип, и ова е произлезено како приоритетен проект за граѓаните на општина Штип, затоа проектот и се реализираше. Значи, произлегува од самата заедница, од граѓаните на општина Штип. Инаку проектот е завршен, а се работи за делница од Ново Село, поточно од вливот на реката Отиња во реката Бергалница, до мостот кај улицата Генерал Михајло Апостолски. Проектот е со цел градот има подобар изглед, со 170 канделабри кои го осветлуваат кејот на реката Отиња.